Представници од Министерството за образование и наука и од фирмите изведувачи на проектот за реновирање и реконструкција на Средното општинско училиште Лјупчо Сантов го посетија училиштето со цел продолжување на проектот. Во оваа фаза предмет на реконструкција и санација ќе бидат кровната конструкција, замена на целата фасада и на сите досега незаменети застарени дрвени прозорци и врати со нови ПВЦ, почнувајќи од подрумските простории до подкровието. Со завршување на фазата, значително ќе се подобри изгледот на училиштето, ќе се зголеми енергетската ефикасност и ќе се добие поквалитетна атмосфера за работа. Представникот од Министерството ја носи потребната документација, заедно со представникот од Министерството се и представниците од фирмата носител, изведувач. Тоа се Прима инженеринг од Скопје, Алдинг инженеринг и еден подизведувач од Штип. Така што сега во овој момент вршат обиколка на објектот, ги проверуваат, односно ги споредуваат податоците од проектот со тие што се со фактичката состојба во училиштето. По завршувањето на таа обиколка ќе седнеме, ќе направиме извештај и веќе очекуваме од наредната седмица да се почне со расчистување на теренот, со подготовка за градежните работи, замена. Делегацијата од украинскиот град Переяслав Хмелницки, која беше во посета на општината, го посетија и Средното општинско училиште Лјупчо Сантов. Целта на средбата беше да се интензивира соработката на ниво на училиште, односно во секторот образование. Добив информација за тоа како функционира нивниот образовен систем. Имаат 7 средни училишта, имаат универзитет, музичко, уметничко, балетско училиште, интернат и така натаму. Станува збор за поголем град, меѓутоа желбата секогаш постои. Ние се надеваме дека по-успешната соработка долгогодишна со Средното училиште од Република Турција ќе остварим уште една таква иницијатива. Просторот за комуникација со украинците е далеку полесен, додаде Димитриев, бидејќи станува збор за славјански народи кои што полесно комуницираат и традицијата, културата и историјата на двете држави се испреплетени. Директор Димитриев очекува добивање дополнителен импулс да се оствари прекрасна соработка на двата града во делот на образованието.